Велешките лекари го поддржаа новиот закон за лекарска дејност. Денеска се потпишаа на повелбата со која итно ќе се донесе овој документ. Целта на надлежните е да се влијае во делот за безбедноста, за да не се повторуваат немилите сцени и насилството кон лекарите. Сите доктори кои што се вработени во Велешката болница ќе ја потпишат повелбата за новиот закон за докторска дејност. Ние сите бевме сведоци за немилиот настан што се случи пред неколку дена во Скопје. За таа цел хитно ќе биде изгласен закон за докторска дејност. Што тоа е баш тоа што ни требаше, заради тоа што ние сепак во своето работење некогаш доаѓаме во немили ситуации и баш ни е потребен овој закон кој што на одреден начин ќе не заштити во нашето секојдневно работење. Во општата болница од Велес во моментов работат над 80 лекари. На денешниот состанок беа присутни повеќето, освен оние кои ноќеска биле дежурни и лекарите кои се на службен пат. Речи се сите дадоа поддршка за новиот закон. Очекуваат поголем дигнитет, но и подобри услови за работа. Го поддржуваат, мислам дека во најголем број лекарите, низ целата држава, затоа што очекуваме сите дека и дигнитетот на лекарите ќе се качи на повисоко ниво и работата ќе биде во подобри услови. Новиот закон за лекарска дејност го предлага Министерството за здравство, Лекарската комора и Македонското лекарско друштво. Во Велес има недостиг на инсулини и други лекови за диабетичарите. Овие пациенти се оставени сами на себе да се снаоѓаат за да стигнат до препишената терапија. Ова се информациите до кои стигнале од Обштинската организација на СДСМ. Тие денеска објавија дека диабетичарите добивале заменска инсулинска терапија, која е од залихите во медицинските центри низ градот. Ова може да биде животно загрозувачки за пациентите, затоа што на секој диабетичар му е препишан вид на инсулин, што одговара на неговата здравствена состојба. Пациентите со денови чекаат пред болничките аптеки со надеж дека тој ден ќе пристигне нивната терапија која што им е препишана. Според СДСМ, недостигот на инсулин не е постојан, туку тоа се случува периодично. Загрижува фактот што може да нема цела недела, па дури и две. Ведуваат диабетичарите во ситуација да 2 до 3 недели постојано звонење, значи на телефонскиот број во болничките аптеки, да им биде кажувано дека инсулин нема, дека ја чекаат пратката следната недела преминува следната недела, па и понатаму, при што им се велат, кажуваат следниве зборови. Позајмете од некого, снајдете се, па ќе им вратите. За ваквата ситуација, опозицијата денеска виновен го прогласи министерот Никола Тодоров и неговите лоши политики во здравството, затоа побараа негова оставка. Ги има речиси сите типови на инсулини во болничката аптека. Велешките социјалдемократи шират невистини. Вака одговори раководството на болницата по обвинувањата од има недостиг од инсулинска терапија. Според директорот Атанас Василев, за сега ниту еден диабетичар не останал без потребната терапија. Моментално во нашата аптека болничка имаме резерви на инсулин и тоа. Инсуман базал 475 дози, односно пенкалца. Инсуман комп 690 пенкалца, Лантус 96, Левемир 136, Новорапид 69, Хумолок микс 25 355 дози и Хумолок микс 53 дози. Ново микс моментално немаме, меѓутоа тој може да се менува со Хумолок микс 25. Недостигот од типот Новомикс не представува опасност за диабетичарите, смируваат од Велешката болница. Овој инсулин има соодветна замена, а според најавите на надлежните, и овој тип наскоро ќе биде достапен во болничката аптека. Може да се случи некојаш да нема од инсулините, например, како што моментално го немаме Новомиксот, меѓутоа има замена, а имаме веќе најава од Министерството за здравство од господин Агуши дека во понеделник ќе добиеме Новомикс, нови дози. Директорот на Велешката болница Василев додава дека нема потреба од паника меѓу диабетичарите, вели дека постојано има залихи на инсулин во болничката аптека. Невистини, лаги и манипулации, груп политички атак врз градоначалникот, вака денеска Чадиев одговори на вчерашните обвинувања на СДСМ
дека во гимназијата наредил да се собираат по 100 денари од секој ученик за поставување на видеонадзор. Тој смета дека настапот во јавноста на опозицијата бил да се доведат граѓаните во заблуда. Јавно ги повика од СДСМ да го покажат документот или дописот со кој градоначалникот издал таква наредба. Ниту Чадијев бара пари од родителите, ниту додека сум јас градоначалник, некој ќе го направи тоа без да бидат прашани самите родители. Меѓутоа, уште еднаш велам, нека го покажат документот каде што градоначалникот Чадијев побарал од не само од гимназијата, туку од било кое училиште да се собираат пари за видеонадзор. Измислиците за договорени тендери и штитење на бизнис интереси се лажни конструкции, вели градоначалникот. Тој истакна дека воопшто не се меша во работата на Советот на родители и на училишните одбори. Оној момент кога ќе ги извадат документот дека градоначалникот дал наредба, опишана форма, или на некој родител му рекол нешто, градоначалникот е спремен да застане на оваа говорница и да се извини. И да каже да, така беше. Од гимназијата уште вчера демантираа, тие објаснија дека проектот на општината за поставување на видеонадзор е за надворешниот дел на објектите. Камерите во гимназијата се поставени уште минатата година бесплатно, како што беше најавено. Во училиштето се собираат пари за друг проект видеонадзор, откако Советот на родители донел одлука безбедноста на учениците да се контролира на тој начин, а не со физичко обезбедување. Акцијата Ден на дрвото стартуваше во Велес. Првите садници се засадени во паркот наспроти новиот театар. Освен голините околу градовите, со оваа акција ќе се зазеленува и во урбаните средини. Ќе бидат засадени 3 милиона садници на површина од околу 1000 хектари. Тоа се веќе утврдени локации кои македонски шуми ги утврдува. Тоа се локации кои што досега се засадувале, но и места кои што ќе се дополнува. Исто така ќе се засадува покрај езерата, покрај патиштата и ќе се засадува и во урбаните средини, бидејќи од минатата акција почнавме да садиме и во урбаните средини, што е многу добра вест за граѓаните, бидејќи Ден на дрвото се доближува до нив, не само ние да одиме некаде далеку на терени. Според планот за реализација на акцијата во Велешко е предвидено да се пошумува просторот на излезот од градот покрај експресниот пат кој води кон Штип. Локалните власти очекуваат дека и овој пат велешани ќе се вклучат во акцијата. У Велес ќе бидат насадени 24 хектари ќе бидат насадена и површина дрвја, тоа се негде околу 10.000 нови дрвја ќе бидат на потекот према Штип, од левата страна кога одиме према Лозово. Инаку акцијата Ден на дрвото ќе се реализира по 16-ти пат. Во претходните акции беа засадени повеќе од 30 милиони садници. Демолиран е цветниот замок во Младинскиот парк. Изминатата ноќ, непознати сторители ја откорнале вратата и расфрлале дел од цветјето. Денеска јавното комунално предпријатие работи на уредување на објектот и враќање во неговата првобитна состојба. Поставена е метална врата, а работната единица паркови и зеленило ги уредуваат цветните аранжмани. Цветниот замок Кравале се реализира преку проектот Споделено наследство. Тој е дел од договорот за соработка меѓу Македонија и Долна Нормандија. Пред три дена беше предаден во употреба цветниот замок. На денот на општината локалните власти го подарија на граѓаните. Во неговата изработка учествуваа учениците од средните училишта во градот. Замокот од цвете е резултат на соработката меѓу учениците од Велес и францускиот град Шербур. Оваа година градот Велес е всушност еден од оние примери кои што може да ги посочиме за една успешна младинска соработка, особено во доменот на соработка помеѓу гимназиите. Јас морам да признаам дека денеска сум многу пријатно изненадена од резултатите на овој проект. Кога пред една година го читав, воопшто не замислував дека резултатот ќе биде ваков и дека овој град ќе добие еден волку убав симбол кој што е резултат не само на една младинска размена, туку и на една културолошка и историска размена. Цветниот замок е копија на замокот Равале кој се наоѓа во француската област Долна Нормандија. Според проектот за соработка, за многу кратко време, ваков објект ќе биде поставен и во градот Шербур. Таму ќе се постави копија од Велешкиот градски часовник.